Во МАНУ беа промовирани три книги под наслов „Руска религиозна философија“ од професорот на Штипскиот универзитет, професор доктор Трајче Стојанов. Промотор на досега уникатниот 10-годишниот научно-истражувачки труд беше професор доктор Ристо Солунчев. Значи, во поглед на обемноста и педантноста во истражувањето, ја има истражено целосно еден сегмент од руската философија од 18, 19 и почетокот на 20 век, така наречена руска религиска философија, така што луѓето добиваат една идеја за патиштата по кои што се движел рускиот философски и воопшто мисловен дух од тие епохи, а засега целосно нашата култура како целина, не само номинално филозофската област. За значењето на трудот, авторот, професорот Стојанов, изјави: Можеби на фонот на оваа философија може да се научиме како да философираме автентично, тоест како да философираме по македонски. И тука се, можеби, огледа најголемото значење на оваа книга, која што, ете, денеска и се приопштува на македонската јавност, а која што во голема мера е дел од мојата докторска дисертација, одбраната дури пред 6-7 години. Значи, се пишуваше 5-6 години, се дотеруваше уште 5-6 години и еве го резултатот со овие три тома „Руска религиска философија“. Рековте пред присутните дека практично е недоволно истражена досега област. Што значи тоа, дали има интерес и понатаму за истражување од помлади истражувачи? Па јас се надам дека ќе има интерес, затоа што е блиска на нас. Многу е блиска на нашиот филозофски хабитус, на нашиот дух, на нашата духовност и така натаму, а не, навистина не истражена, затоа што ова е прва од ваков вид во Македонија. Има спорадично по некоја монографија од македонски автори, по некој превод и така натаму, но главно нема вакво систематско, сеопфатно истражување на руската филозофија. Самата промоција, темата на трудот и авторот во МАНУ собраа исклучително авторитетен аудиториум. Меѓу присутните беше рускиот амбасадор во Македонија, претставници на Македонската и Руската православна црква и бројни академици и професори.